Добро вечер, се вистите во 18 часот. Белград и Скопје ги рестартираат односите по дипломатскиот скандал кој беше смирен за 3 дена. По телефонскиот разговор Вучич-Заев денеска во Ниш се сретна министрите Димитров и Дачич. Нешто подосна во вестите се вклучуваме во живо од Ниш со деталите од заедничката прес конференција на министрите за надворешни работи на Македонија и Србија. Реко Македонија синоќа славеше за големиот успех на Вардар и победата против Фенербахче. Тимот на Вардар ја доби својата група во Лигата на Европа пред Телеком Арената е Зоран Цветановски. Зоран, Вардар по 3 децении е повторно во групата на најголемите европски клубови. Да, Вардар во Истанбул синоќа ја испише историјата, она успешна фудбалска прв пат еден наш македонски тим во групната фаза во Лига Европа, во едно престижно фудбалско надпреварување на УЕФА. Со нас е еден од хероите на тој надпревар и на Вардар, капитенот на тимот Никола Глигоров, што беше и стрелец на победоносниот гол. Никола, честитки за резултатот, честитки за паспанот, за постигнатиот гол, за се она што го предите на Македонската република. Ви благодарам. Од срце благодарам за убавите зборови. Мило ми е што најпрво да потенцирам што израдував на македонската јавност. 2-0 во Скопје, сите помислеа дека е случајност, 2 гола чудни, едниот автогол се мислеше дека Вардар ќе отиде во Истанбул во пеколот на стадионот на Фенербахче и навистина беше така, меѓутоа храбрите ете ги следи среќата не случајно рекле, а синоќа беше тоа еден типичен пример, издржа Вардар, се одбрани, потоа дури и го доби големиот противник на гостинските. Така во право сте, првиот меч чуден, резултатски 2-0 за нас, иако мораме да признаеме дека Фенербахче имаше контролата на мечот, посадот на топката, меѓутоа исто така мора да се каже дека не створија ништо конкретно пред нашиот гол. Ние успеавме со помош на среќата да дадеме 2 гола, едниот да речем кикс на еден од стоперите на Фенербахче, вториот автогол. Меѓутоа, вториот меч таму потврди дека сепак не било среќа. Да се победи 2 пати еден противник, и тоа не било кој, туку Фенербахче, со вкупен резултат 4-1 не може да е среќа. Значи, се е само среќа, не е. Океј, против такви тимови мора да имате и среќа за да ги елиминирате, меѓутоа се победи, пак ќе кажам, со 4-1 вкупен резултат, тогаш е многу повеќе среќа, тоа е тактичка подготвеност, срце на терен, квалитет и што уште сакате. Знам дека вие спортистите никогаш не сакате да се издвојувате, ниту пак тренерите издвојуваат индивидуалци, меѓутоа да се влезе во игра, да се преземе капитанска талента и да се постигне гол со победа на Вардар против Фенербахче, предпоставувам дека е специјално чувство. Сигурно, ова е гол на животот, меѓутоа пак ќе кажам, добро рековте, тимот победува, тимот губи. Тоа што јас го постигнав голот во 90-та минута е само шлак на тортата. Како последен играч за врска, ретко постигнувам голови, имав среќа Господ ме награди баш во Истанбул пред 40.000 публика за голема победа на Вардар за историја. Фенербахче веќе минато, турците нека се занимаваат со своите проблеми, Вардар денеска ги доби противниците во групата. Интересна група, противници можеби по мерка со кои што може да се игра, група во која што Вардар може да ужива: Розенборг, Зенит Санкт Петербург, Реал Сосиедад, Норвешка, Шпанија, Русија, веројатно интересна група и за фудбалерите. Сигурно, не ни очекуваме нешто полесно, затоа што ова е групна фаза, тука се квалитетни тимови собрани. Зенит Санкт Петербург во мене е фаворит во групата, тим што заслужува по мене да игра во групна фаза на Лига на шампиони. Тука е Реал Сосиедад, 4-5 екипа во Шпанија, тоа се ни кажува, знаеме сите за Ла Лига. И Розенбург, кој е редовен учесник во групните фази, дали во Лига шампиони или во Лига на Европа. Меѓутоа, ако имавме сили од 6 надпревари во лето во Европа да добиеме 4, да изиграме една нерешено и само еден пораз да имаме, тогаш сигурно имаме сили да направиме нешто повеќе во групната фаза. А ако ништо друго, може да ветиме безпоштедна борба до последната минута на секој меч, да се надеваме и на бодови. Се отвара сезоната тука во Скопје, веќе на средината на септември гостува големиот Зенит со Роберто Манчини на клубата. Предпоставувам изворедна прилика за
продолжување на таа низа успешни резултати? По мене идеална шанса по цела оваа еуфорија што се случи во Скопје, првиот натпревар дома и тоа со Зенит Санкт Петербург, предводен од Манчини, што друго да се каже, пак ќе потенцирам голем респект за екипата на Зенит, екипа со индивидуалци, со огромен буџет и со амбиции можеби да ја освои Лигата на Европа. Меѓутоа, пак ќе кажам, пред 35.000 публика, Вардар е способен да се носи, мислам дека со секој противник од оваа група. Збор 2 за промената на клубата, Чеде Анелски очигледно донесе новитети и свежина во играта на Вардар. Секако, шефот Чеде имаше само 2 дена да подготви екипата пред Фенербахче. Сите видовме како ја подготви. Под него оста имаме 3 меча. Гол разликата е 8-1. Тоа беа двата меча со Фенербахче и со победа во домашното првенство. Подобро деби за него не можеше никој да претпостави. Сите сме среќни за него, затоа што тој го заслужува овој успех. Тој е тренер со огромно реноме и искуство и ќе ни биде од голема помош на нас фудбалерите да напредуваме и да постигнуваме уште подобри резултати. Никола, ти благодарам за учеството во вестите на Канал 5. Уште еднаш честитки за овој голем успех и желби за добри резултати во групната фаза. Ви благодарам на поканата и уште еднаш благодарам за сите оние што не бодреа цело ова лето. Благодарам уште еднаш. Гадевска разговаравме со Никола Глигоров, капитенот на Вардар, кој ми откри една тајна дека тимот на Вардар заедно со своите симпатизери тука на Боемска улица зад мене во Дебар Мало е цел ден и слави, имаат право за тоа фудбалерите на Вардар да прослават. А ова како увертира за она што следи во вестите понатаму, претпоставувам дека е подготвена анкетата што колегите денеска направија во Скопје. Како ви се чинеше играта? На Вардар супер, одлично, тоа значи Вардар не можам да онедам, значи напред многу Вардар, те сакаме. Му честитам и да бидат најдобри што